Согласно член 36 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за јавни комунални дејности на Советот на Општина Битола со предлог следниот дневен ред. Една точка, решение за давање согласност на одлуката за проширување на дејноста на ЈПП ЈЛП Битола. Кој е за вака предложениот дневен ред? Со три гласа за, усвоен е дневниот ред. Првата точка е решение за давање согласност на одлуката за проширување на дејноста на ЈПП ЈЛП Битола. Тука е директорот, повели, директоре. Добар ден. Ви благодарам, претседателе, почитувани советници. Пред нас одлука за проширување на дејноста на ЈПП ЈЛП Битола со нова дејност. Дејноста во шифрарникот е со шифра 72.21 и гласи изнајмување и давање под закуп на опрема за рекреација и спорт. Целта на ова е да бидиме подготвени за најавата на Општина Битола за да набави и да ги стави во употреба велосипеди кои ќе може да се изнајмуваат. Тоа е накратко. Ако имате некои прашања, повелете. Ви благодарам. Благодарам. Дали има прашања? Доколку нема прашања, ти благодарам. Ја ставам точката на гласање. Со три гласа за, констатирам дека точката е усвоена и дневниот ред е исцрпен за оваа комисија.